Мора да ги стигнеме, мислам, принципијално некои Не знам што работи. беше да стегнам. Што не сум им кажал, што не сум му направил многу руко, едино да го сменам, размислувам се. И ги стигам и јас, мислам, вака, ја понекогаш и Као циган викам. важе. Важе као циган. Мене, значи, највише тоа ме извади од такт. Да не ја замајуваа цела оваа работа, ќе ја расчистевме многу брзо. Значи, замислете, они вечерта, со записникот, пошто мене никој не може да ме убеди, дека така случајно е направен записникот. Падна, стана ова, она беше како непознато лице пронајдено, а овој спа се е прв на лице место таму. Значи, ние правилен записник да имавме, ќе ја фатевме здраво работава, немаше ни да дојде до овде. Кога се дигна галама, кога притиснавме, а па не беше баш така, па го удрил, па паднал на кабелот, се сопнал, мислам, ко мали деца да сме. Баш кашо, ја викам, добро, овие комуњари ве крештат, ама некои принципијални прашања не ги поставуваат. Како ве може с усна наредба специјалец да иде на работа? А Не знам. усната наредба, па не може. Не може Не знам. специјалец, мислам, некој малку што знае процедура, ќе му се крене коса на глава. А усната Не знам, не наредба е... видите како ве доаѓаше по митинзи, како оној Гром доаѓаше, како Олегар доаѓаше. Усната наредба е таа, председателе. На мобилен, дојди таму и таму. Е, па на усна ти треба да ги пратиш во Рачиново да седат. Ама ја Па друг пат најсериозно... нека слушаат усна наведа. Ја најсериозно за ова, ај сега да го затвориме случајот што ни тежи малку да се растеретиме. Кој смее бе на усна наредба да оди на работа? Еве вакво нешто ќе се деси, кој е крив? И зел преска ми вика, ај вика, кажи му на Хитлер, тој има началник, он да каже дека му дава усна наредба. Он го направи, викам, како бе да му кажам, вие сте оплескале и уште 10 души да заглавиме сега. На што личи тоа? Ако треба нешто да правиме, дај до тука сме ја оплескале да ја оправиме работава. Мораме да ја затвориме. И све така, ко мали деца, некоја лага ситна. Ајде, не гледав, али боја што не сум гледал, така ви кажам. Не, немојте, не пуштајте, не, немојте, ја гледав, мислам дека лексилиум Доволно сум треба. нервозен и без тоа. И без А1, А1, Алфа, ја и по Фейсбук гледам за да знам, утре сакам да дадам изјава да не виде дека бегаме. Да. Ама морам да видам што зборат за да се спремам. И ви кажам, почнале по Фейсбук од Не, ти обезбедувањето на... категорично кажи, тој не е член на обезбедување Не, на не, земја. тоа јас секако, мислам, нема Тој подобро... работи во Тигрите и тоа нема врска со обезбедувањето на премиерот. Што изведен е пред суд, веројатно до тогаш ќе има и Да, притвор. па ја планирам у 12 да биде да дадам изјава за до 11 да го Тој не бил изнесеме таму пред службено. Ние службено не сме го одредиле таму да биде, најверојатно бил приватно. И приватно дејствувал. и мислам невидено нешто.